Не сакаме ништо да им оставиме на терористите, велат ерменските жители на селото Калбајар во областа Нагорно Карабах. Два дена гледаат како огнот им ги голта семејните куќи. Самите ги палат, го горат и околниот имот, ги вадат животните од шталите пред да го напуштат селото во кое живеат со години. Не сакаат да остават ништо зад себе, бидејќи од утре овој дел му припаѓа на Азербејџан. Според мировниот договор, Азербејџан ќе врати голем дел од енклавата која беше под ерменска контрола од почетокот на 90-тите години. Ерменците од Нагорно Карабах велат дека чекале нешто да се среди, но кога виделе дека се демонтира хидроцентралата, сватиле што се случува. Успеале и да ги преместат гробовите на своите родители, зашто велат дека азербејџанците со задоволство ќе ги оскверняват. Имаат време да заминат за Ерменија до полноќ, но каде ќе живеат и самите не знаат. Утапаракани нема, учигидески нас урабре, своштунка, ушманчка. Каца будет взорвать, жажгать, что мусульманам ничего не осталось. Не осталось. Что жизнь 21 лет здесь. Отпускайте идти это. Зачем наш Путин так отпустился? Путин знае дека сега следува хуманитарна катастрофа во регионот, каде во 8 неделните борби загинаа над 4000 цивили, а повредени беа над 8000. Русија ќе помага, најавува Путин. В целях помощи жителям региона в решении самых насущных проблем считаю необходимым создать межведомственный центр гуманитарного реагирования. Центр займется оперативным сопровождением процесса возвращения беженцев в места постоянного проживания. Взаимодействием с государственными органами Азербайджана и Армении по восстановлению гражданской инфраструктуры и созданию условий для нормальной жизнедеятельности в Нагорном Карабахе. Денеска во Нагорно Карабах пристигнаа и руските 20 авиони со 170 мировници. Ерменците не го прифаќаат мировниот договор, а протестите пред резиденцијата на премиерот стануваат се помасовни. Се бара оставка од Никол Пашинјан. Тој пак во синоќешното интервју објасни дека немал време за размислување, морал брзо да делува и да го подпише мировниот договор. Пресуден бил падот на градот Шуши. Тогаш Ерменија сфатила дека војната во Нагорно Карабах веќе го губи значењето. Голем дел од Нагорно Карабах, кој ерменците го сметаа за свој, со договорот сега мора да го предадат според мировниците. За нив пукотниците може би повеќе не се слушаат, но не е доволно за да го донесе мирот. Велат дека за мирот е потребна правда.